Кочани и Делчево од Министерството за транспорт и врски ќе добијат пари за инфраструктурни проекти во ромски населби. Како овие пари ќе се употребат во Делчево? Поголема бројка на Роми на потегот, кои што живеат на улица Плачковица, имаме изготвено проект за реконструкција на водоводната мрежа и подобрување на условите со водоснабдувањето, така да со тој проект конкурираме и средствата кои што се доделени од владата ќе ги намениме за реконструкција на оваа водоводна линија на овој потег на улица Плачковица. Свои планови за подобрување на условите за живот на ромското население и конкретен проект имаат и во Кочани. Доделените 2 милиона денари и од владата се стриктно определени за намената за изградба на препумпна станица на локација Трајаново Трло. Тоа е локација на која има проблеми, особено во летниот период кога има интензивна потрошувачка на поголеми количини на вода, проблеми со континуитетот во водоснабдувањето. Со изградбата на оваа препумпна станица, по проектот кој е изработен многу поодамна, ќе се реши проблемот за постојано водоснабдување, доволни количини и квалитетно водоснабдување на областа Трајаново Трло. Вкупниот фонд на програмата за подобрување на условите за живот на ромите изнесува 14,9 милиони денари, а освен Кочани и Делчево, средствата од истата ќе добијат и Крива Паланка, Кавадарци, Прилеп, Ранковце и Шуто Оризари.